изборите да се одложат до моментот кога ќе се создадат услови за слободни избори, аболицијата да се повлече, преодна влада да подготви слободни избори се главни препораки на Цивил Центар за слобода за излез од политичката криза во Република Македонија. Во изминатите два месеци партиите на власт не само што не манифестираа политичка волја и не презедоа активности за да го спроведат политичкиот договор, туку дополнително вложија енергија и јавни ресурси за да го осуетат неговото спроведување и да ја задржат окупацијата и злоупотребата на системот. Преговорите се крајно отежнати поради континуираните обструкции на партиите на власт, аболицијата на председателот Иванов и, речиси, подполната блокада на институциите кои се наоѓаат под партиски диктат. Едно од најсериозните последици од неуспехот да се спроведе политичкиот договор до крај е и состојбата со медиумите, кои се уште се под жестока контрола на власта. Државата не се одвои од партијата, а партиите на власт продолжија со злоупотребите, политичката корупција, кршењето на човековите права и слободи, политичката дискриминација и структурното насилство. Државната изборна комисија не успеа да се издигне над партиските интереси, наспроти напорите на независните експерти во нејзиниот состав. Тоа доведе до доцнење со роковите и до неквалитетен процес на прочистување на избирачкиот список. На теренот продолжуваат партиските притисоци, закани и уцени врз гласачкото тело, пред се врз социјално ранливите категории на граѓанки и граѓани, како и врз вработените во администрацијата на локално и на централно ниво. Во образованието, партиските војници вршат притисок врз персоналот, но и врз децата, а преку нив и врз родителите. Во здравството, партиската припадност значи и можност за подобар третман, додека здравствениот персонал, кој не е во милост на партиите на власт, трпи секојдневни притисоци и дискриминација. Продолжува и рекетот во стопанството. Нашите анализи упатуваат на заклучокот дека дел од средствата кои се излекуваат од стопанството во овој период се насочуваат и кон послушничките медиуми. Стопанските субјекти не смеат ни да помислат да спонзорираат некој независен или опозицијски медиум поради страф од инспекцијските служби, кои пак се уште се користат како алатка за уцена и принуда. Партиите на власт не престанаа да се обидуваат да го свртуваат вниманието на јавноста од собствените злоупотреби и процесите во кои тие треба да бидат земени на одговорност. Освен со медиумски манипулации, очигледна е заднината на патриотските игри, односно засилување на меѓуетничките тензии. За сега, обидите да се дивертира вниманието на јавноста и да се манипулира со етнички и верски теми остануваат неуспешно. Цивил бара власта и институциите да престанат со слугување на тесните партиски интереси и да ги кренат рацете од фундаменталните човекови права и слободи, меѓу кои е и правото на мирен протест. Со организирање на контрапротести, власта само ја продлабочува кризата. Македонија се уште е земја на политички затвореници. Во притвор сега е и лидерот на Левица, Здравко Савевски, како и низа други новинари, политички лидери и други неистомисленици, кои се уште страдаат од прогонот на партизираното судство во земјата. Сето тоа мора да престане веднаш. Мене ми е жал, како председател на Цивил, да констатирам дека голем дел од нашите ставови постојано ги повторуваме. Но еден момент, навистина, ќе дојде состојбата до тие граници, до тој раб, од кој веќе не ќе можеме да се вратиме и сите ќе бидеме одговорни. Заради тоа, сметам дека е редно да ги поздравиме сите граѓанки и граѓани кои гласно, јасно и недосмислено го искажуваат својот став сите овие денови. Им честитам во своје лично име и во име на мојата организација. Ставот на СДСМ е познат и денеска нема да го повторам. Ке спомнам неколку други важни работи. Ке споделам информации со овде присутните, со другите политички партии, за да ги знаат и полесно да ги оформат своите идни ставови во духот на тоа што се разговара. Преговори нема во моментот. Има разговори. Билатерални. Ние со странците и другите представници на четирите партии со странците.
Тоа се случува. Зошто? Заради тоа што рековме, преговори ќе има, кога ќе се укине аболицијата и кога ќе се свика собранието, за да се одложат изборите, се до исполнување на условите за одржување на регуларни, фер и демократски избори. И нема мрдање од таа работа. При тоа, неколку работи се многу значајни. Во сите овие разговори се повикани на помош и кај нас, во партијата и коалицијата, но и странците повикуваат, и другите партии повикуваат, уставни експерти, правни експерти, од секој аспект се гледат решенијата на изнаоѓање на оваа работа. Во сите овие разговори последните денови, едно прашање е абсолвирано. На 5 јуни избори не може да има. И нема да има избори. Можно е ВМРО ДПМН утре да поднесе листи. Можно е. Но избори на 5 јуни нема да има. Зошто? Заради тие граѓани ши гледат по улиците широм Македонија. Не заради Заев, заради било кој од нас овде присутните. Заради граѓаните и на крајот на денот, секако, заради сите аргументи кои што ги барат граѓаните, а тоа се услови за фер шанса за вредност на гласот. Тоа е регуларна шанса за фер и демократски избори, каде што собствената волја или слободната волја ќе биде изразена. Ако се оди на нерегуларни избори, тие може да бидат непризнаени од Никола Груевски. Имајте го тоа во предвид. Опозицијата во моментот е убедена, ако оди на избори, ќе победи и ќе ја добија подршката. Но, тие избори може да бидат непризнаени и од Никола Груевски и Али Ахмети, како представници на власта. Зошто? Заради тоа што нема услови за регуларни фер и демократски избори. Едноставно е одговорот. Дали може да се свика парламентот? Да, може да се свика парламентот во секој момент. И го давам решението, овде јавно и пред камерите и пред сите. Најмалку 5 члена на ДИК, може и 6, може и 7, може и 9. Да поднесат писмо иницијатива до Трајко Велјановски и да го информират дека услови за регуларни избори со прочитен избирачки список нема. При тоа да побарат да се промени изборниот законник во неколку работи, за да избори кога ќе се одржат бидат прво легални, а после легитимни. Да се воедначат изборните единици 6, 3 и 4, да се промени изборниот законник за давање на можност за јавната објава на целиот избирачки список, а не само секој поединечно да се провери, оти во изборниот законник правото на граѓаните е да се провери себе си и другите. А тоа право сега во јавниот увид му е ускратено. Да се даде можност или алатка на ДИК да бриши оние што по закон не смеат да бидат на избирачкиот список. А такви се повеќе од 40.000 граѓани. Тие треба да бидат избришени. Тоа не се фантоми, тоа не се фиктивни гласачи, тоа се гласачи кои што по закон не треба да бидат на избирачкиот список. Повеќе од 67.000 треба да се пренесат во вториот дел, со астерикс или звездичка, тоа се утврдени граѓани од вкупно 330.000, сомнителни кои што беа консензуално утврдени, дека повеќе од 3 месеци се надвор од државата. Ти имат право на глас и треба да бидат во вториот дел на избирачкиот список. Зошто? На тој начин се анулира можноста за нови изборни кражби. И тоа ја гарантира регуларноста на изборите. Медиумите исто така се значаен дел кој што мора да се решат и разделување на партијата од државата. Значи, не помалку од 5 члена не мора да дават оставка. Не мора да дават оставка па да влеземе во нов лавиринт на избор на нови членови на ДИК. 5 члена писмо до Трајко Велјановски дека нема услови за регуларни фер и демократски избори заради тоа што не е прочитен избирачкиот список и заради тоа предлагаат измени на тој член од изборниот законник, еве иницијативата да се свика парламентот. Ако ДИК не постои, ако не постои барем мнозинството на ДИК, што е решението во Македонија? Парламентот мора да се свика. Така да парламентот мора и треба да се свика. Проблемот за излез од кризата во овој моментум, во кој што разговараме, е тоа што Никола Груевски власта не сака да се откаже од аболицијата. Јас сум лидер на опозицијата и ово кажувам пред камерите и пред сите. Решенија постојат, понудени се многу често од експертите во Македонија, еве и ние ги нудиме на разговорите со представниците на дипломатскиот кор. Едно од решенијата беше кажено и овде, тој што го дал неуставниот и незаконскиот акт да го поништи. Втората работа е се повика на член 265, 267 и 269 од Законот за управна постапка. Акти кои што се издадени и се утврдени како незаконски, истиот орган што ги издава,
тоа е инокосен орган, може да ги поништи. Трето решение, да се свика парламентот и таму во парламентот законодавна правна комисија да утврди автентично мислење дека член 11 не постои. Пленарна седница го носи тоа автентично мислење, се доставува до сите судови, државно обвинителство, специјално јавно обвинителство, не ни треба Ѓорги Иванов. Укината е аболицијата. И третата работа е закон во собранието, кој што ќе вметне нов член, со кој што ќе ја укине аболицијата, односно ќе му даде шанса, како што вика Иванов, барам законска шанса да го поништам, има начин како да се поништи аболицијата. Прашањето е што Груевски не сака да се поништи аболицијата за него и за неговите, заради тоа што аболиција во моментот правно, формално, правосилна има за Груевски и владеачката гарнитура. За Зоран Заев, за Зоран Верушевски нема аболиција. Зошто? Не е правосилна. Ја обжаливме пред апелација и тргнавме до Страсбур. Нивната аболиција е правосилна. Тие трите дена не ги искористија на право на жалба. Почекаа мудро молчејки да стане правосилна. И се преговара и разговара за како да се укине аболицијата на власта и представниците на власта. Представниците на опозицијата ќе ја укинат или на апелација или во Страсбур. Каде што ќе биде прв пат преседан, некој да е помилуван од човек кој што представува председател на државата, а помилувањето да се бори до Страсбур, да му биде укинето помилувањето, за да добие шанса за правично судење и преку суд да ја докаже својата невиност. Од тука, тие се моментите како се решава кризата. Кога ќе биде укината аболицијата или потврден начинот на укинување на аболицијата? Свикам парламентот, сум спремен во било кој формат да разговарам како председател на најголемата опозиционна партија за добрата иднина на Македонија. Отворено е се. Во моментот СДСМ стои зад ставовите над зад граѓаните. Истите ставови кои што тие ги презентираат, ние стоиме и се согласуваме со нив. Секако имаме и свои размислувања и свој видување. Во моментот нашиот став е да се врати пржино договорот. Зошто? Заради тоа што реформска влада, експертска влада, влада за национален спас, може би и треба, и оставаме отворени врати. Но нашиот став е пржино договорот. Зошто не велиме други формати? Не веруваме дека Никола Груевски ќе направи реформи во правосудството, оти полесно ќе оди во затвор, отколку да ги направи реформите во правосудството. А преку тоа пак ќе ја мачи Македонија. Не веруваме дека Никола Груевски, кој што има 52 мандати во парламентот, има не на законски начин избрани, но има, тоа е Никола Груевски, дури и преко експертска влада ги има 52 мандати, и затоа оставаме само простор отворен и за реформска влада, национален спас, експертска влада или било каква, но под услов да се знае програма, рокови, одлуки, до кога? До изборите и што останува после изборите. При тоа, реформите за избори мора приоритетно да се направат. Оти само изборите дават конечен легитимитет. Директно преку граѓаните, и повтарам, избори регуларни, фери, демократски. Конечен легитимитет за крупните конечни реформи во Македонија. Ова разноликост што се јава во Македонија, ова широчина на бои различности што се случуваат во државата, е голема вредност, но и сериозна одговорност. Сите нас кои што учествуваме во овој процес треба да знаеме дека иако трае, е здраво за општеството. Тие граѓани што ги гледаме надвор по улиците ќе се ја чуваат Македонија од секоја наредна власт која што ќе биде избрана од граѓаните. А притоа нашата одговорност како политичари, представувам политички партии или движења со политички аспирации, мора да биде пресериозна. После 25 години се најавува ново време во Македонија. Гарант за тоа ново време е процесот кој што го отворивме и во кој што учествуваме сите. Овој процес е сериозен гарант. Колку побрзо бидеме подготвени да го зграпчиме новото време, време на транспарентност, одговорност, отчетност, граѓаните вклучени внатре, во одлуките, комплетно, честно поставување во процесот пред кој што сме исправени, толку и ќе добиеме вредност од граѓаните на изборите, ние како политичари и нашите политички партии. Така да, моето очекување е дека избори на 5 јуни нема, аболицијата мора да се укине и од тоа нема мрдање, а сите други дилеми треба се стават на маса. Датум за избори
не треба да фиксираме од самиот старт. И никогаш досега во процесот како представник на опозицијата во преговарачкиот процес не сум бил поборник за датум. Зошто? Заради тоа што не верувам во режимските институции контролирани од власт дека ќе ги исполнат условите. Само заради тоа. Но истовремено не ставајќи датум, треба да знаете дека датум кога нема, тоа е април 2018. Уште две години спремни сме за ова топло ладно. Може би условен датум е решение. Не сме дошле за тоа, затоа вака поставам прашање. Условен датум. Ако е 2 октомври датумот за избори, тој ќе биде и ќе се случи, ако до крајот на јуни се прочисти избирачкиот список, се регулират медиумите и се разграничи партија, држава. Ако се одложи за 15 дена, 15 дена се одложува датумот. Ако се одложи за месец дена, месец дена се одложува датумот. Условен датум. Јавно ја отварам дебатата, не сме дошле на разговори со представниците на меѓународната заедница да сообщуваме датуми или разговараме за одредени формати на влада. И уште една сакам, заради тоа што сум овде единствен представник на оние што разговараат меѓународната заедница. До ден денес, учествувајќи во овој процес, нема направено ни тронка повеќе од тоа што Уставот и Законот и меѓународните документи го дозволуваат во Република Македонија и надвор од нашата покана како представници на четирите политички партии да влезат и да учествуваат во овој процес како пријатели на Македонија. Да нема дилема по овие прашања. Да ве поздравам сите присутни тука. Прво, затоа што темата е што после изборите или дали треба да има сега избори. Прво, мислам дека ако се одржат избори сега како што се закажани, се уште, за жал, немаме сигурни основи да веруваме дека тие ќе се откажат, бидејќи не сме вклучени во процесот на преговарање. Може би господин Заев ќе каже повеќе за тоа дали веќе тој проблем е надминат. За секој случај, значи, доколку само ВМРО-ДПМ не учествува на изборите, кои што се закажени за 5 јуни, ниту ќе се реши кризата, туку напротив, Република Македонија ќе навлезе уште во подлабока, тешка, сложена криза, која што ќе предизвика целосен колапс на системот на стабилноста на Република Македонија. И затоа мислам дека овај состав, вклучително и невладениот сектор, треба да направиме се за овие избори да се одложат. Се сложувам со оценките, предложите или ставовите дека доколку се одложат изборите, апсолутно не треба да се предвиде нов термин за одржување на изборите, се додека не се спроведат реформи во Република Македонија. Реформи можат да се спроведат само ако се создадат услови да се формира експертска влада. Значи, зборам за експертска влада, не за политичка влада, значи мандаторот што ќе биде, тој треба да биде со висок степен на самостојност, да може се разбира во консултација со партиите, што ќе ја подржат таа влада, но сепак да предложи министри кои што ќе бидат пред се докажени во својата професија, професионалци, без партиски багаж. Тоа е основен предуслов за да можат во Република Македонија да се спроведат корените реформи. Реформи во правосудниот или судскиот систем, реформи во безбедноста, реформи во медиумите, но пред се да се создадат услови, а институциите на системот да можат да профункционираат за да се започне процедура, постапка за одговорност на тие кои што ја повлекува Република Македонија во една ваква длабока криза. Околу аболицијата, мислам дека има отприлика три начини како да се разреши ова прашање. Прво е на исти начин како што ја донесе одлуката за аболиција, Ѓорги Иванов да ја повлече, тоа е најбезболниот начин. Вториот начин е да се отвори некоја расправа, постапка во парламентот за негова одговорност, импичмент, или Уставниот суд за тоа да расправа, што има длабоки сомнежи дека Уставниот суд тоа не може да го направи, бидејќи тоа е партиски споставана партиите на власт. И третата можност, за која што треба сите сериозно да размислиме, тоа што Демократскиот сојуз заедно со Коалицијата за промени правда подготвуваме кривишна пријава. Таа кривишна пријава против Ѓорги Иванов е подготвена, се уште се доработува во некои аспекти, во некои елементи, од тоа од луѓе кои што се специјалисти за кривишно право, за казено право, и само ако се отвори кривишна постапка
во надлежниот суд, може судот да донесе одлука да се поништи одлуката за аболиција. Затоа што повеќе од јасно е дека одлуката за аболиција е и противуставна, и противзаконита, и тоа е школски пример за злоупотреба на службената положба страна на председател на државата, или тоа е еден вид институционален криминал, каде што со институцијата сака да се избегне било какво одговорност за носењето на оваа одлука. Јас се надевам дека овие елементи кои што ние ги презентираме, кои што и граѓанскиот сектор практично идентични стави предлози има, дека ако обстоиме нова определба, дека наскоро ќе започнат демократски процеси во Република Македонија. Благодарам. Благодарам. Почитувани дами и господа, почитувани организатори, чест ми е и големо задоволство што денеска дискутираме заедно за излез од политичката криза. Ова го сметам и за почеток на реализација на предлогот на Дом за заедничка дебата за излез од кризата со вклученост на сите политички партии и граѓанскиот сектор. Се разбира, се надевам дека во некоја следна прилика овој форум ќе се прошири и со представници од граѓанскиот сектор. Дефинитивно избори на 5 јуни нема да има, затоа што не се исполнија условите тие да бидат фер и демократски. Не добивме чист избирачки список, ниту ги регулиравме медиумите. Кои се следни чекори? Ги знаеме. Мора да има поништување на аболицијата на Иванов, мора да се состане повторно собранието, мора да се формира одредено владино мнозинство кое што сериозно ќе го менаџира процесот и на вистина ќе ги исполни условите за фер и демократски избори. Но како да се почне оваа разврска? Дом предлага разврската да почне со оставка на ДИК, затоа што ДИК се непосредни виновници што не се остварија условите за фер и демократски избори. Тие не испорачаа чист избирачки список во кој сите ќе веруваме. Прочистувањето на избирачкиот список почна транспарентно и секој од нас можеше да види што се таму има. И затоа знаеме дека избирачкиот список е полн со починати, иселени и измислени лица. И затоа знаеме и ДИК со консензус потврди дека има околу 330.000 сомнителни лица на него кои треба да се проверат. Фарсата почна со процесот на проверка на тие лица и почна и заврши како фарса за во денешно време да биде да тврдат делот представниците на ДИК дека имаме чист избирачки список, совршено чист избирачки список, и тој го дадоа наводно на увид и со тој наводно некој сака да оди на избори. Откаде можеме ние да веруваме дека тој список е чист кога сами со своји очи видовме што се таму има? Самото тврдење дека е чист во сегашно време е контрадикторно со првичното тврдење на истите членови од ДИК дека има околу 330.000 сомнителни. Околу доказите оставам секој граѓанин кој што го имаше увидот да си прави своји заклучоци. Меѓутоа, како представници на Дом, можеме само да покажеме неколку примери. Ние како партија доставивме до ДИК еден список од повеќе десетици лица кои што не постојат или се иселени, или мртви, или измислени на разни адреси низ Македонија. Во овие лица, сите овие лица, не ги видовме на списокот за проверка кој беше доставен и беше исто така доставен на јавен увид. Она што е најинтересно, во тој список се наоѓа и името на моменталниот премиер на Република Македонија, Емил Димитриев, со неговата сопруга Сашка и братот Гоце, кои живеат на адреса која е различна од она на која што тие навистина живеат. Уште поинтересно станува кога ќе се провери адресата во анкетниот лист на истиот тој наш премиер, кој што, каде што е дадена трета адреса, сосем различна од овие две, од она на која што живее и од она на која што е напишана на избирачкиот список. Како сега ние можеме да му веруваме на овој избирачки список? И воопшто на нашите институции, кои што се водени од овие луѓе во моментов кои што ги водат, дека на вистина се сериозни, одговорни и дека сакаат
фер и демократски избори. Не веруваме и затоа предлагаме почетокот на разврската на кризата да почне со оставка на ДИК, а потоа да следат сите оние чекори за кои што се бориме, одејќи по улиците, демонстрирајќи и заедно настапувајќи како граѓани кои здраворазумски размислуваат. Благодарам. Македонија на се личи само не на нормална европска држава. Пљачка на парите на граѓаните, масовно прислушкување, уцени, закани, рекет, убиства, самоубиства, специјално обвинителство, протести, контрапротести, шарена револуција, контрашарена револуција, сега гледате, заради погумните политики на ВМРО-ДПМНЕ си заработивме како држава и специјален пратеник на Германското Министерство за надворешни работи. Главен креатор, кој, ако не Груевски и фамилијата, и за жал и ВМРО-ДПМНЕ како нивен заложник. Жалам, ама ова навистина искрено го говорам. Жалам што политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, Груевски и неколкуто имена околу него, ВМРО-ДПМНЕ ја претворија во злосторничко здружување. И зашто? Само за пари, за власт и за моки. Да држиш цела држава, цел народ и партија во заложништво, само да ја спасиш кожата, а Бога ми и парите, е тоа е веќе класичен геноцид кон собствениот народ. Аболицијата од Ѓорги Иванов значеше ставање на печат или верификација на криминалот на фамилијата. Можете да замислите во каква паника бил Груевски кога го повлекол последниот чајнички потек, злоупотребувајќи го председателот на Република Македонија на незаконски начин со аболиција да му ги прости гревовите. Никола Груевски и тие околу него гревови имаат многу, ама најмногу и најмногу многу пари. Груевски ја стави партијата во заложништво, отворајќи прво војна со собствениот народ, а потоа и со тие кои што се гарантори на нашата безбедност и стабилност, СД и ЕУ. Македонија пред санкции и тука апелирам, санкциите не смеат да бидат кон граѓаните на Република Македонија. Санкциите нека бидат токму кон тие кои што се го прекршиле законот, кон криминалците, кон тие кои што ги украле парите на граѓаните. На крајот, избори на 5 јуни нема да има. Не оставам, оставам можност заради купување на време ВМРО-ДПМНЕ до крајот на утрешниот ден да поднесе кандидатски листи за пратеници, но тоа нема да го спречи одлагањето на изборите. Трајко Велјановски ќе се посипа со пепел, ќе го свика собранието, ќе се формира нова техничка или експертска влада, аболицијата дефинитивно, колку и да се спротивставува, ќе мора да се повлече, и она што најверојатно е возможно да се случи, а тоа е заменување на Груевски од челната позиција во ВМРО-ДПМНЕ. Избори мора да има и ќе има. Оној момент кога за нив ќе се создадат услови, тие да бидат фер, демократски и секако кредибилни. Меѓународната јавност е свесна дека последиците ќе бидат многу тешки, многу големи за земјата, особено за населението, ако се оди на избори на 5 јуни. Единствена солуција, единствено решение, без решение на суштинските прашања во земјата, во никаква смисла не може Македонија да оди на избори, било да бидат регуларни избори до 2018 година. Друг избор или друго решение од оваа криза, ние како НДП сме истакнале формирање на експертска влада или влада на национален спас или некое друго име, и само со враќање на и со институционализирање и довербата на институциите, Македонија ќе биде подготвена за изборите. Без да владе правото во земјата, Македонија во ниту една варијанта не може да отиде на избори. Во спротивно, ако немаме довербата да се врати во институциите, да се врати и правото во земјата, тогаш апелирам до вас и до целиот народ во Македонија да добијат последната понуда од Груевски и политиката, да добиваме субвенции од 5000 евра, повторно да се вратиме во селата и да садиме компири и патлиџани. Тогаш на вистина ќе не очекува целосна изолација и на сите ќе ни требаат села за да
да бидеме земјоделци и Македонија ќе стане Белорусија. Белорусија, на Македонија и треба да имаме достоинствени и кредибилни институции, само со владењето на правото Македонија ќе биде подготвена за избори. Благодарам. Добар ден од мене. Јас претставувам изразам благодарност на домакинот кој што е ви по трет пат некани, иако ние сме тука единствени и кои што сме различни од сите останати партии во однос на нашите гледишта за актуелните избори. Како што е познато, во јавноста ние уште од 9 април на пресконференција обелоделивме дека ќе настапиме на овие избори и во декот на утрешниот ден ќе поднесеме кандидатски листи во сите 6 изборни единици. Тоа е во духот на нашите заложби во оваа криза во која што цело време апелиравме дека оваа криза треба да се реши на домашен терен, со домашна памет и со домашно политичко единство. За жал, ја ве гледам тука и предходните говорници во секој втор збор странците, странците па странците. Странците ќе бидат тука, утре ќе се отидат. Значи, кризата треба да се реши на два начина. Или со избори, на институционален начин, или со народот. Јас сега како народно движење за Македонија во овој момент, да сум сигурен дека имам 10 000 луѓе пред мене, уште утре ќе влезам во собранието. Значи, на вториот начин ќе ја решам кризата и не гледам полиција која тоа што ќе го спречи во тој момент. Затоа најпогубното нешто е да се инсистира кризата на странци. Еве сега ја навуваат некои нови булдожери кои што ќе дојдат тука. Не може да забораваме таа слика. Гледате сите вие месец дена во клубот на претениците, ги носеа нашите лидери на најголемите партии, ги затвораа по подрумите на клубот на претеници и до раните утрински часови таму ги тераа да потпишуваат некои решенија кои што се во наштета на Македонија и на македонците. Инаку тука сакам да само да посочам дека двата спорни моменти, избирачкиот список и медиумите, во делот на избирачкиот список работите горе-доле прикладни, не се точни тие информации дека 300.000-500.000 биле фантомски гласочи. Јас жалам што премиерот технички Димитриев пред два дена, кога имавме средба со него, бидејќи СДСМ најави да ги бойкотира и не побаравме од него привилегиите што ги дава изборниот закон за главната опозицијска партија да се однесуваат на народно движење за Македонија, и вториот момент да не пуштаат сателитски партии од коалицијата на ВМРО ДПМН, бидејќи пред 3-4 дена 4 партии ги пререгистрираа брзопотезно со илјада основачи со цел да ги пуштат на изборите да глумат опозиција. Но за жал тоа правните служби на владата видат дека нема таква можност, бидејќи таа беше многу клучна можност. Јас ви гарантирам, доколку не дозволат како ВМРО и СДСМ да имаме членови во избирачките одбори, тоа се 3860 избирачки одбори и имаат и по еден заменик, ВМРО ДПМН и СДСМ се обезбедат привилегии, тие ќе ги платат од буџетот. Ако сакаме ние да имаме 3860 членови во избирачкиот одбор, ние ќе си ги платиме од собствен џеп. Значи, една дискриминација на партиите и тоа што гледате дека се залагаат сите за равноправност на изборите на сите партии, тоа е една голема измама. Бидејќи во избирачкиот закон се запиша, сега сме и ВМРО ДПМН ќе одат по 8 минути на част емитувана програма на сите телевизии. Така да јас ви гарантирам дека нека не дозволат нашите 3860 наблюдувачи, исто како ВМРО ДПМН и СДСМ, да ги платат од буџетот, ја ви гарантирам дека ќе имате кристални чисти избори. Бидејќи тие се тие избирачки одбори, кога се затворат избирачките кутии, тие ги бројат гласовите во 19 часот кога се затворат овие избирачките одбори. Земете го примерот во Хрватска, тука имаше едни представници од ГОНГ во втората емисија, кажа така таму без разлика на мали и големи партии, сите добија еднаква минутажа. Сега во Србија имаше избори, сите добија еднаква минутажа. Дури Србија отиде чекор понатаму. Пред изборите во изборниот закон стави една одредба на сите партии учесници им даде средства од буџетот да одат на изборите. Така да ако сакаме квалитетни избори, значи треба тој дел во медиумите. Сега тука не образлагам на 18 мај лично на лидерот на СДСМ и на мандатната година, на 18 мај лично лидерот на СДСМ и на ВМРО ДПМН им дадовме на предлог план од 7 точки во кои што три прифатија, но никој пат нема да каже дека тоа е доаѓа од помала партија. А во делот на медиумите им дадовме едно прекрасно решение. Но за жал помина 3 минути не може да се доискажам така да ако сакаме вистински равноправни избори нека повелат, нека дадат еднаков медиумски пристап и да го смениме тој црно-бел свет, тој политички монопол на двете партии кои што 25 години се менуваат на власт во државата. Благодарам. Се надевам сите дека во властеност нема, така? Почитувани дами и господа, овде бидејќи не е тајно, може и неовластено да се снима. Се надам дека нешто и ќе кажеме, во 3 минути може да се каже. Прво на 5 јуни ќе се види дали власта ќе игра прагматично или очајно, односно на 5 јуни или ќе нема избори во Македонија, или по 5 јуни ќе нема призната и легитимна влада. Типовам на првото.
Кога на 18 март рековме дека во Македонија нема услови за кредибилни, фер и демократски избори, многумина големи тактизира и молчаја. Затоа на харти наколнење на вредност или првобурешки статус не придаваме значење. Тековниот процес веќе е далеко од контрола на така наречените големи партии. Новата плурална политичка карта веќе се исцртува, може би тоа некогу ужаснува, но тоа нас не радува. Затоа ги препознавам и барањата на протестирам и на домакинот цивил со кои коинцидираме во над 80%. Тоа ни е природно бидејќи застапуваме граѓански цели и потреби, а не тесно партиски кадровски политики. Овие процеси можеше да се насетат од октомври 2014 и затоа 8 месеци пред пржино низ платформа повикавме на концентрациона влада. Влада што е доволно политичка за да биде избрана од транзициско собрание, како што е тековното и како што ќе биде, но и доволно партиски, граѓански и експертски широка. Концентрациона влада исклучива за партиски апаратчици, а инклузивна за платформи и за граѓански сектор. Истовремено, транзициона влада што нема да биде политички абортус, како она во 92-та, туку ќе наметне обврски и одговорност за решавање на клучните прашања пред државата, економијата и обштеството. Ако сакаме да зборуваме за плурализмот и одговорноста, денес веќе ќе зборуваме за неодминливите обврски на транзицијското собрание. Мал дел од нив се цивилна контрола врз тајните служби, првата слабост нотирана во извештајот на Прибе, медиумски реформи, департизација на институциите, попис како дел од патот кон неспорен избирачки список, промена на изборниот модел во една изборна единица и отворени листи. Мандатот на собранието и пратениците трае до изборот на нов состав и толку за лажната дилема дали собранието може да се свика или не. Ова секако не и се допаѓа на власта, но тоа воопшто и не ме интересира. Концентрационата, транзиционата или како сакате наречете ја следната влада не сме да биде власт без избори, туку етапа во пацификација на политичките партии и санација на тековните состојби. Таа ќе биде гарант на плурализмот и развојот на плурализмот. Затоа предлагам да ги спуштиме штитовите пред принципите и решенијата, а да го кренеме гардот пред корупцијата и злоупотребата на власта. Повлекувањето на аболицијата и отповикувањето на распуштањето на собранието се само и може да бидат само услови за преговори, но не дел од преговори. За почеток со проширен обсек и најран термин за парламентарни избори заедно со локалните. Локалните избори имено не смеат да бидат само основа за политичко преживување, туку точка на оспособување и департизација на локалната самоуправа како четврта власт, особено битна во едно хетерогено општество. И завршувам. Знаеме дека во моментот пржинските тимови преговараат. Предупредувам. Во овој обсек тие можат успешно да договорат само следен датум за ден на дрвото, но не и датум за избори. Грешката на пржино, прво датум по обврски, повторено уште еднаш, ќе значи нова криза и предавство на борбата за вредности, владење на правото и предавство на граѓаните. Заклучувам, постојниот партиски поредок ќе се ресетира, но тоа е една од основните позитивности на целиот процес и гарант на враќањето на политичкиот плурализам наместо партиски картели. Непотребен е стравот на партиите дека нивната големина ќе се доведе во реални вредности и завршувам со мислата на Џ.Б. Глосингер, кој рекол дека демократијата е од другата страна на стравот. Ви благодарам. Избори на 5 јуни не треба да има. Избори на 5 јуни не смее да има. Избори на 5 јуни не смееме да дозволиме да има. Изборниот датум не смее да се определува однапред, но и не треба да се разлекува до недоглед. 6 до 12 месеци се доволно време за да се создаде колку толку нормална демократска атмосфера за одржување на фер и кредибилни избори. Идеално би било кога одеднаш би се одржале локални, парламентарни и председателски избори следната пролет. Достоинство предлага до тогаш да се формира експертска влада, составена од некомпромитирани, врвни и искусни професионалци од соодветните области. При тоа, сите членови на оваа влада да бидат повозрасни од 64 години. Мандатот на оваа влада да биде првенствено за нормализирање на состојбата во државата и нормализирање на состојбата во институциите и создавање на атмосфера за одржување на фер и кредибилни избори. Аболицијата мора да биде повлечена, но при тоа не треба да забораваме
дека имаме председател со спорен легитимитет, па оттаму и самата аболиција е спорна и препорачувам нашите врвни правници да ја разгледат и оваа можност. Од разговорите кои што ги објави лидерот на опозицијата, можевме да слушнеме дека последните избори и парламентарни и председателски беа се, но не регуларни. Сите ние овде од оваа говорница дадовме разни предлози, некои конкретни, некои обшти, тоа е добро и лесно, но не треба да заборавиме дека доколку не беше лидерот на опозицијата Зоран Заев, ние денес немаше да седеме овде, а Груевски непречено ке владееше со неговите криминални методи. Затоа треба да дадеме една обшта доверба барем на стратегијата која што ја води неформалниот лидер на опозицијата. За тактиката секупат треба и мора да се разговара. За крај, имам едно барање до лидерот, неформалниот лидер на опозицијата, да притисне и да го повтори неговото барање за трансформирање на Македонија во една изборна единица. Само тогаш, кога Македонија ќе биде една изборна единица, ќе може повторно да биде воведена демократија во нашата држава. Ви благодарам. Дарувате Пранишо, почитувани присетни, јас ќе зборувам на македонски јазик. Не поради тоа што немам почит кон мојот мајчин јазик, туку поради тоа што сношти прочитав еден фейсбук статус на мојот пријател Петрит Сарачини, кој што вели, драги мои, јас сум леп, но и упорен. Е, сега, тоа што не сближува нас двајца, дали сме и двајцата лепи, не знам, но ве уверувам дека едно нешто што не сближува е упорноста. А јас сум упорен да сите вас ме слушате и ме разбирате. Гледам дека многу од вас немаат слушалки, дали поради недостаток или поради тоа што може би не сакаме да се слушаме. Тоа јас не знам, но не се представив, извинете, јас сум Фато Налити, председател на Партијата за демократски просперитет. Сметам дека, за да се изгради слободно и рамноправно општество за сите граѓани во Македонија, неопходно е првин да се подобро познаваме, а тоа не може да се случи ако не се слушаме. При тоа, немајќи предрасуда дека соговорникот може би нема што да каже. За темата ќе бидам краток и ќе ги испоштувам тие секунди. Најавениот бојкот од опозицијата секако дека е повеќе од разумен. И сето тоа што беше кажано предходно од соговорниците во најголем дел ние се сложуваме, не би сакал да се повторуваме, тука се на исполнувањето на условите и така натаму, и така натаму. Скандалозната, би рекол, одлука за аболиција на господинот Ѓорѓи Иванов. И тоа е сосема очекувано. Дали на 5 јуни ќе ни се случат избори? Сметам дека е помалку битно, да не кажам небитно. Зошто? Затоа што избори, каде што некој ќе се надпреварува сам со себе, нема да имаат смисла никаква, нема да бидат признаени нити од опозицијата, нити од меѓународниот фактор, тоа е повеќе од јасно, но ние треба да се потрудиме да тоа не се случи, затоа што ние сме убедени дека тоа ќе ја продлабочи кризата уште повеќе. За наредните чекори околу тоа дали концентрациона или експертска влада, ние сме убедени дека нема, за жал, имајќи ги предвид околностите, нема да најдеме доволно експерти, неполитизирани, за да составиме една влада. Затоа сметаме дека е подобра концентрациона влада, која што би била фокусирана на имплементирање на забелешките од извештајот на Прибе, без одреден датум, секако,
но имајќи предвид дека и не толку далеку ни доаѓаат локални избори во март или април наредната година. Во интерес на времето ви благодарам. Јас сум Марија Джонс од Левица, сум член на нашиот президиум, кај што нема 11. Така да делиме обврски, јас повеќе би сакала да беа тука некои од нашите правници или политиколози, меѓутоа, зашто никој не сме професионални политичари, имаат или работни обврски или се во кучен притвор. Затоа што ние сме, како да кажам, партија нова, не знам дали сме најнова тука, создадени, потикнати, затоа што оваа криза и овие протести траат од лани, долго трае ова, и јас сум само еден обичен, сакав да кажам, политизиран граѓан. Другото што сакав да ви го кажам е дека во куќен притвор ни се одредени членови и член на президиумот поради кршење на Народната канцеларија на председателот. Ево, да го земеме цело време, ќе го тераме на тој аспект, нели, лишниот. Но сакам да ве подсетам дека таа беше искршена од како полицијата се повлече од таму. Од кога реши дека веројатно не е доволно отидоа кај Министерството за правда. Значи, немаше судир со силите на јавниот ред и безбедност, туку беше оставено луѓето да се издуваат и сега, нели, ке си одговарат кој како за тоа. Тоа ме доведува до нешто што избегнав да го кажам и лани, кога бев поканета да зборувам на 17. мај на тој големиот протест. Се задржав на она што ме натера да станам исполитизиран граѓанин, за кое што кога ќе дојдат услови за тие фери демократски избори, би сакала да се залагам за подобри услови на работењето, за работничке права, социјална правда, бесплатно и квалитетно образование, здравство и така натаму, меѓутоа далеку сме уште од тоа. И секој можеме овдека не има доста, нели, разни партии со различни, еве да речам, идеолошки провениенци, покриваме разни етницитети во Македонија, ако не ги гледам никој од цери или било кој. А како што забележувате во овој форум недостасуваат, знаете кои партии, не знам зашто сметаат, дали сметаат дека организаторот не е доволно добар, иако организаторот овде во нивната изјава слободно си кажува дека и покрај тоа кој ги финансира, самостојно одлучуваат, се надевам и ние сите тука, или затоа што можеби ние не сме им ниво, не знам. Многу поинтересно ке беше да бевме сите тука. Вака сега, како што рече господинот Кекеновски, како збориме малку у ветар, можда. Не се. Значи, тоа што не го кажав тогаш, беше дека зборови кои што најчесто се слуша и тогаш и денес по улиците на Скопје се слобода, демократија и владење на правото. Слобода можеме вака и онака сите да се сваќаме и демократијата. Ние сме повеќе по партиципативна, некоја партија се повеќе по представничка. Меѓутоа, за владење на правото, за да владее, мораме да се договориме сите. И затоа сметам дека прв чекор во ова разрешување на кризата, која што еве со тоа специјално јавно обвинителство го покрена со пржина, дајте да видиме еднаш владење на правото. Ние сме еве директно засегнати, да речеме, од некаква си селективна правда. Некој може да одговара, некој не мора. Ако се договориме сите за едно одредено владење на правото и секој да си одговара, меѓутоа за тоа треба независна судска власт, тоа го има во учебници. По дефиниција, што е демократија? Ви треба устав кој што им гарантира на сите луѓе јавни и приватни права и независно судство. Поздрав за сите. Зулфи Адили, подпредседател на партијата Унитети. И истовремено и пратеник на Унитети. Што се одесува на нашиот став, за точките или прашањата кои треба да се дебатира денеска тука, со покана на цивил, мислам дека грешката беше направена во Пржино, бидејќи
се предходно беше одредено датумот на изборите, пред да се почне и да се работи конкретно за тие реформи, за кои тие што се залага и за кои јавноста веќе се за јавноста се познати. И прашањето за чистење на избирачкиот список, бидејќи избирачкиот список почитувани и представници на политичките партии и почитувани медиуми, не е нов момент, бидејќи Македонија 26 години наназад постои како независна држава и да се надеваме дека е демократска земја. И мислам дека проблемот со избирачкиот список не е од сега, туку тој проблем е оддавна. И политичките партии не се посветиле доволно на ова, на овој проблем, но добро е што сега века ова прашање е отворено и еднаш за секогаш институциите на оваа земја да го исчистат избирачкиот список и политичките субјекти кои ќе бидат учесници во изборите кога и да се случат, бидејќи откако ќе се исполнат сите услови, сите критериуми што се предвидени и со вршинскиот договор, пред да се одредат конкретни датуми кога ќе има избори, да не се оди на избори, бидејќи сме многу критичен момент кога 15 години по уставните измени што не се направени во државата, 15 години по Охридскиот договор, каде во Македонија имаше уставни измени, каде тој договор беше вплотено, сметнато во уставот на земјата и за жал тој устав кој што беше изменен или тој договор кој што се дел од уставот не само што не се спроведе до крај, туку не се зема доволно предвид, не се почитуваше доволно од властите. Туку лидерите, фигурите на овие државни институции ја го прегазија уставот, го прегазија законот. Значи што се вика држава, и затоа ние сме денес во оваа политичка криза. Само да ја закружам мислата, ве молам. Каде што ние веруваме и се надеваме дека со интервенција на меѓународниот фактор и на САД и на Европската Унија, особено со интервенирање на представникот, дипломатскиот представник на Македонија, секако и со наша помош, секако и со помошта на политичките субјекти кои што се денеска учесници, но и во Пржинскиот договор, ова голема политичка криза ќе се реши и ако како последица на три политички субјекти ВМРО, ДУИ и ДПА. Ви благодарам. Јас сум Ердоган Сарач, председател на Движењето за национално единство на турците како совест и критичар на маса на турците од земјата. Јас навистина должам благодарност до Цивил, затоа што до сега само македонците и албанците зборуваат, нивните експерти зборуваат и никако трета страна или четврта страна да се слушне мислењето. Може би истото ќе мислиме и тоа ќе биде тоа изворно. Затоа ние како сега, како представни на турците од земјата, навистина по втор пат имам чест да кажам нешто што е изворно, а го делам со сите оние прогресивни сили кои навистина го ценат Македонија во тоа светло дека навистина во сите сфери стагнираме, дека сме во изолација и дека навистина сакаме конечно во Македонија да владе правото и правната држава. Од тука медиумите на студците не имаат заборавено. Како да немаме правници, немаме стучници, немаме партии, така да немаме шанса да искажеме нашето мислење. Например, има и редакција на турски јазик во македонската телевизија, која е национална, се разбира и јавна, за жал ние немаме таму пристап. И навистина турците немаат точно знаење, особено овие јуридичките села, што навистина се дешава во Република Македонија. Прво сакам да констатирам нешто дека сите тоа го знаеме и тоа мора да повториме, дека заради немањето на државнички капацитет на луѓето што ја владат власта,
сме во една ваква ситуација, во една ваква криза. Кризата е веќе се очигледна и мене ми е едноставно и благо и драго, меѓутоа и за жал ми е што заедно со господин Заев како опозиција многу време зборувавме за недостатуците во правната сфера, во судскиот систем, во сите сфери и сега нашите забелешки се потврдија како точни и за жал сега имаме овие револуции или критична маса која на улица и сака правда, сака конечно Македонија да биде граѓанска држава и да биде држава со европски вредности. Значи, ќе повторам, за жал, оние што владаат во Република Македонија немаат државнички капацитет да ја водат државата. Ние турците имаме еден постулат кој вели заживее граѓанинот за да живее државата. Овие наместо да помагаат на државата да остане на нозе, тие го злоупотребуваат власта исклучиво само за собствени цели. И ова во врска со аболицијата многу е кажано, меѓутоа интересно е да забележиме дека председателот на највисоката институција во системот не верува во судската власт. Зашто го направи? Ако навистина тие се правични, немаат некое кривично дело, тогаш зашто не дозволи судот да го каже? Меѓутоа верувате и властите и оние што мислат дека судскиот систем е потполна контрола нивна, се сумневаат дека секако дека има и меѓу судиите поштени, честни, меѓу обвинителите, дека може да се најде оправдание за делото што ќе терети јавното обвинство. Јас ќе повторам, благодарам многу, значи ние како движење за национално единство на турците, како представени на турците до земјата, сме длабоко заинтересирани да владее правото во државата, да биде Македонија правна држава и да се јакнат демократските капацитети на институцијата на системот, затоа што не смееме со овие избори да ги погребаме и оние малку демократски вредности што ги имаме. Дека нема да учествуваме, кажавме и причината порано. Благодарам многу. Јас сум Агон Ферате, јас сум подпредседател на ЛРПДШ, значи Движењето за реформи. Ви благодарам за поканата на организацијата Цивил. Ги поздравуваме присутните тука и колегите од двете страни. Што се однесува на темата за која сме повикани денес, сметаме дека последиците за кои можеме да страда земјата и граѓаните на оваа земја, ако не се спроведуваат реформите за кои се согласиле лидерите во масата на преговори и формите, значи нашето движење ги смета како реформи кои што ги сметаме како минимални реформи во смисла на подигнување на демократијата и застапувањето, бидејќи не се реформи само во функционирањето на јавното, значи на специјалното обвинителство, чистењето на избирачкиот список и другите точки кои треба да законот за медиуми пример. Ние сметаме дека вистински реформи на функционирањето на политичките партии преце треба да бидат реформи кои што се прават во рамки на самите партии за да се зголеми застапувањето и да изнесат што по достоинствени кандидати на изборите, било кои избори кога да се одржат. Сметаме дека ориентацијата на представниците кои треба да бидат избрани во државните институции треба да бидат насочени кон граѓаните, не кон лидерот. Ваквиот политички модел, како што е со 6 избирачки единици, со надминување на избирачите, значи плюс-минус 5%, што во тотално некои области може да биде дури 11%, ваквиот пристап полтронски кон политичкиот лидер не гарантира пред се реформи во рамки на партијата, потоа реформи во државно ниво. Сметаме дека без да се почетуваат овие правила, без да се реформираат овие нешта, мислам дека ова дека треба да се преговара во преговарачките маси, да излезам во другите точки кои што се главни, како што се фалсификувањето на легитимноста, законот за медиумите, чистањето на избирачкиот список и другите реформи кои што се познати за јавноста, сметаме дека овие се задолжителни нешта кои треба да се спроведат, но да се вратиме на внатрешната партиска демократија. Може би актуелно, моментално ова ви изгледа дека е чудно, но ние сме движење за реформи кои што сме излегле од една партија, кој што
деломно, значи ги правеше истите грешки, како што прават грешките во општо во државните институции. Обидот за авторитаризам, за да се приватизира партијата и позицијата на лидерот и други прашања за кои не сакам многу да ви земам време. Сметаме дека ако се фокусираме во овие две точки кои што се најглавни, чистењето на избирачкиот список и законот на медиумите, не се потребни, не се баш потребните реформи, бидејќи проблемите ќе се реклициклират и Македонија ќе продолжи во иднина да се гуши понатаму. Ви благодарам. Јас сум Ламбер Неудов од ВМРО Народна партија. ВМРО Народна партија и мојата гласот на мојата совест покажува дека ова ситуација денеска имаме многу полоша од колку што изгледа и дека не стана апокалиптична благодарејќи само на албанскиот политички блок и на сите албанци во Република Македонија кои покажува високодржавотворен дух и љубов према заедничката татковина, за која искрено длабоко му се поклонувам и му благодарам. Овие денови некако обседнат сум со една поетска творба на еден поет кој на стручките вечери на поезијата пред 55 години го слушав, кој излезе на сцената на манифестацијата Мостови и само за десетина секунди се работи Бесмртност. Поеше вака, цитирам: овој камен кара камен, овој камен сега лежи, овој камен сега молчи, овој камен главата ќе ти ја столчи. Денеска гледам неодговорно, посегнавме ние по тој каменот и да го оставивме цел, уопшто не ќе беше проблем. Меѓутоа гледам дека сакаат да го разделат и сите да ги толчиме главите со него. Јас ве молам, рацете по настрана од неговото величество и неговата светост каменот, бидејќи тој е единствен современик на времето и нема да го надживееме, и кога ќе пребројиме столчените глави, ќе видите дека ниједна здрава нема да остане. А наспроти на тоа, се обраќам до неодговорните, до сега одговорни луѓе, ги познавам дека се вешти политичари, добри луѓе и имат искрена љубов према татковината Македонија. И предлагам веднаш да седнат да разговарат. Времена се обседнати со нечистиот, ги зарубил нивниот дух, глава и срце, меѓутоа може да го останат, да видат кооперативни и да се договорат. За два сати може да се договорат. И ќе бидат херои на нашето денешно време и ќе заслужат таа привилегија да бидат тие што ја направили Македонија пристојно место за живење, каде што никој однапред нема да биде предодреден да биде подобар од другиот. Каде што секој ќе може да се искачува онолку високо колку што сака и може. Каде што ќе нема слуги и господари. Каде што сите ќе се сакаме како браќа и сестри и каде што сите заедно ќе градиме светла иднина за нашите деца. И кога ќе се видиме, ќе се поздравуваме со насмевка. Вака како што сме трнати на овој пат. Овој пат веќе не е неизвестен. Овој пат на бездната и за среќа веќе сите го знаат. И војници, и полицајци, и стражари, и ука, и наука, и политика, дури и ние од ното наказано дробијашите, од кој пар сум јас, само јас имам една мала забелешка на тоа, на тој пат. Не знам дали Македонија ќе биде остаток од остатоците или ќе биде остатоци од остатокот. Затоа сега, кога ќе се преброиме, кога ќе се додадеме, одземеме, сите ние заедно ќе заработиме на заеднички именител, кој и пред очите на нашите идни генерации и на нашите деца и пред самите себе, дека сме биле само тикви, кој цел ден е гревало топлото македонско сонце, но за жал никогаш не сме узреали. Јас ве молам ова да не го сватите како некоја емотивна исповед на расстроен очајник или слабак. Јас сум многу чврст, почвар сум отколку што човечкиот мозек може да свати. Меѓутоа, припаѓам секаква дисквалификација на мојот карактер и на мојата личност, само ако успеам овие пораки да ги испратам барем дел до оние на кои се адресирани. Затоа што, верувајте, тешко е без мајка, тешко е и без татко. Ама најтешко е без татковина. Благодарам.
Благодарам. Благодарност до Цивил. Е, веќе трет пат учествуваме на ваква една панел дискусија. И една од редките можности ние како политичка партија Обединете се Македонија да го искажеме своето мислење и став. Иначе јас сум Маријан Огиновски, подпредседател на Обединете се Македонија. Македонија во овој период е исправена пред огромна политичка криза. Само да напоменам дека господинот Любе Бошковски уште од 2011 година, особено во кампањата, сите овие работи што господинот лидер на опозицијата, господинот Зоран Заев, ги обелодени во бомбите, политичките бомби, господинот Любе Бошковски го кажуваше. Така да сега, буквално власта во заменување е разголена. Дури и најмалите деца, на најмалите деца им е јасно што всушност се случувало во изминавите 10 години од владењето на оваа банда криминална. Затоа на сите ни е јасно дека за да има фер и демократски услови треба да се спроведат одредени да се створат услови за фер и демократски избори. Ставот на Обединети за Македонија е дека прво и основно треба во цело да се имплементира договорот од Пржино. Потоа да се повлече аболицијата на така наречениот председател на Република Македонија, со тоа да им се овозможи непречена работа на специјалното јавно обвинителство, како политичките криминалци од власта би завршиле на политичкото буниште, а да им се овозможи на одредени членови на ВМРО-ДПМН, кои што убеден сум дека постојат луѓе во ВМРО-ДПМН, се чесни, поштени и угледни граѓани на Република Македонија, ќе добијат шанса на тие избори да покажат нешто ново од оваа банда криминална која што го запоседна правото да раководи со ВМРО-ДПМН. Исто така да се имплементира експертска влада која што нормално ќе ги припреми наредните фер и демократски избори за да може да се врати вербата кај народот дека во Македонија понатака може да владее правото, демократијата и да им се овозможи новија млади луѓе кои што ја започнаа оваа револуција, обоена револуција, мислам на студентите, на средношколците, на напредните млади луѓе, да останат во Македонија, да покажат све што имаат и да придонесат за едно подобро утре на Република Македонија. Благодарам. Билјана Јовановска, председател на Партија за економски промени 21. Иако сакав да зборувам повеќе на темата која што денеска тука е предложена од Цивил, јас сакам да кажам дека Македонија може да успее само ако ние сме искрени, отворени, несебични, ако суетата ја тргнеме на страна и единствена цел пред себе ја поставиме борбата за демократска слободна Македонија. Би сакала да кажам дека да не беше проектот Вистината за Македонија и бомбите кои што господин Зоран Заев ги објави јавно, ние се уште ке бевме заложници на ДПМН и ДУИ и тие ке се организираа избори каде сака, кога сака, какви сака и со резултати кои што ним им одговара, а ние или повеќето од нас ке молче и ке беа некаде сокриени. Добро е што благодарение на тој проект ние сите заедно ја кренавме главата и сега се бориме и зборуваме за едни фер и демократски регуларни избори. Второ, што би сакала да кажам, значи, како резултат на предходните говорници, не знам за другите политички партии, но овој пат Социјалдемократскиот сојуз и лидерот Зоран Заев покажа голем демократски капацитет и би сакала да кажам дека дел, поголем дел од политичките партии, опозициски, индиректно учествуваа во оној пржински договор, значи бевме консултирани, имавме координации, состаноци, е некоректно и нечесно да се префрла и доколку има значи грешки и пропусти, е некоректно да се префрла топката кон еден политички субјект, бидејќи еве јас
кажувам дека јавно, јавно кажувам дека учествував во тие разговори, преговори, па така да доколку постои вина, постои кај останатите политички субјекти од опозицијата. Некоректно е дека некои политички партии да зборуваат за демократија, за какви треба да бидат преговорите и резултатите што треба да произлезат од преговорите, а во меѓувреме да ги користат привилегиите и бенефитите на ДПМН и да ги вработуваат своите партиски членови, активисти или луѓе близки во кабинетот на председателот на таа опозициска, условно кажано, политичка партија. Значи, ова се трите работи на кои што јас сега ги споменувам, бидејќи чувствувам обврска и по карактер сум искрена, отворена и затоа сакав да го кажам тоа. Така да, меѓу другото, избори на 5 јуни нема да има, не може да има, а ние сме во криза, не само политичка, во сите сфери и сегменти на живење, благодарение на ДПМН, односно на владачките партии, кои што овие десетина години водат проекти, кои што се корумпирани, со големи провизии, се вршат, се спроведуваат нерегуларни, недемократски избори, како парламентарни, председателски, локални избори на суди, на јавни обвинители, на разни носители на јавни функции. Јас сум кратка, доколку има прашање, подосно ќе одговорам. Благодарам. Добар ден, јас сум Акија Мустафовски, подпредседател на Партијата за Европска иднина. Нашиот став е јасен. Оваа корумпирана власт, знаеме во последните години како имаше настапено од рушењето на Космос, на нашиот председател и притисоците врз сите граѓани во Република Македонија, за да создава страв во луѓето и да ги придобива сите тие под притисок. За платформата која што ја направивме со опозицијската партија Социјалдемократскиот сојуз и неизлагањето и несоздавањето услови на 5 јуни да има избори, тоа е целосно поништување на пражинскиот договор од страна на владачката партија. Би кажал кратко, со едни кратки црти, би сакал тоа и нормално треба да се повлече аболицијата, да се формира експертска влада, за да може да не се означува датумот додека се создадат услови за фер и демократски избори. Само едно не ми е јасно, како може да преговараат лидери на оваа криза која што имаат создадено. Кризата е создадена и токму од нив во Република Македонија и тие да бидат главните преговарачи на овај на оваа ситуација за решавање на кризата која што имаат создадено. Тоа само се прашувам и уште не ми е јасно. Навистина треба да не постојат тие кои што создадоа кризата, побаруваме да не постојат во тој преговарачки тим. Ви благодарам. Слободан Угриновски, сојуз на Титови леви сили. Председател. Број 1. Нема услови за регуларни избори од познатите причини, да не ги повторувам. Ако не знае председателот на собраните од Трајко Велјановски како да се одложат, ние ќе му кажеме. Број 2. Аболицијата дополнително ја усложни и искомплицира и онака сложената ситуација. Ако не знае председателот со фабричка грешка во името, јас ќе му го кажам начинот како, иако сум инженер, а не професор по уставно право. Број 3. Наш став е дека е сосема погрешно што на 4 партии, односно 4 човека, им беше оставено да решаваат за еднината на Република Македонија. Број 4. Неопходно беше да се обезбеди мислење и од други политички субјекти и чинители во РМ. Број 5. Власта е свесна и мора да знае дека овој пат со нас нема шала. Број 6.
договорот 1 и 2 од Скопје не се договорите, не се до крај стручно изведени и формулирани, дури и нестручно. Зарем опозицијата не знаеше со кого си имаат работа при договарањето. Оттаму и нереализирање на истите договори. Моје лично мислење е дека во овој момент опозицијата и граѓанската опција никогаш не биле толку силни да имаме сега толкава снага што во секое време можеме да ја победиме владеачката коалиција. Да ја сгазиме како шлепер жаба, односно да ја растуриме како бугарската скупштина. Број 8. Значи, а, повлекување на аболицијата, безусловно. Број 2. Свикување собрание и одложување на изборите и воедно изборна експертска влада, не партиска, особено не од четирите партии. В. Предвремени парламентарни избори октомври-ноември оваа година. Зарем за 5-6 месеци не може таа експертска влада да создаде потребни услови за регуларни избори. Ако не, тогаш не е експертска. Таа експертска влада мора да се согласи и да се спроведе една изборна единица без цензуси, биометриско гласање на граѓаните и забрана за предизборно коалицирање. Сите партии, условно речено големи, мали, самостојно да настапуваат. И последно, никакво спојување со локалните избори на парламентарните, бидејќи една е начинот на борба на парламентарни избори, предизборна програма, а друга е локалните, локалната самоуправа. Значи, во случај да се такво решение за спојување на изборите спроведе, ќе се направи огромна грешка. Ви благодарам. Јас сум Зечерија Ибрахими, подпредседател на движењето БЕСА. Иако времето е многу кратко да ги изнесеме нашите ставови, јас кратко ќе кажам дека актуелната политичка криза во земјата, во Македонија, не се однесува само на одредени прашања кои што се или актуелни поради злоупотреба на некој со власта, туку та систематска криза која што се одразува на ова, се рефлектира на ова земја во изминатите 15 години. Затоа ние сме и во март минатата година во нашата платформа кажавме дека редефинирањето е потребно, дека во Македонија не е потребно само да се направат мали реформи или да кажеме козметички реформи, туку едноставно потребно и треба суштинско освежување на државата за да се направи редефинирање на надлежностите, на обврските и на институциите на државата. За жал, денешната реалност ја искажува нашата констатација. Председателот на државата злоупотребува со неговите надлежности и ги аболира криминалците. Премиерот е тој што е аболиран неколку пати. Председателот на собранието ги повикува и ги брка пратениците. Шефот на Државната безбедност ги одредува обвинителите. Државниот обвинител му дава извештај на министерот за внатрешни работи и така натаму. Во ова држава, навистина е несреќа да бидеш и незин државник. Затоа ние не мислиме дека да се направи едно решение, брзо решение, колку да се каже и да се надмине кризата и ова состојба. Туку потребни се
да се направат суштински редефинирање на системот, на државниот систем, за да не дојде по неколку години овој тип на криза да ни се повтори. Тоа што би сакал да го истакнам во однос со изборите, дека движењето БЕСА го искажала незиниот став, дека за нас нема доволно услови за да имаме избори на 5 јуни и затоа не учествуваме во овие избори кои што само ја легитимират кражбата и диктатурата. Уште нешто? Ние мислиме дека албанците од Македонија веќе не се застапени доволно во преговарачката маса која што се организира за надминување на кризата. Затоа ги повикуваме тие кои што ги организираат тие преговори да се земе во предвид и гласот на опозицијата и на албанските политички субјекти кои што не се дел од тие преговори. Ви благодарам. Добар ден, Никола Бабовски, председател на Демократски сојуз на власите од Македонија. Поздрав и до вас и до домаќинот. Јас би продолжил онаму каде што застанавме може би на претходната дискусија, дали државата или партијата. За жал, во овој момент во Македонија, за одреден круг, за малкумина, веќе не е во прашање ниту државата, ниту партијата. Во прашање е чистиот нивни интерес спасување на нивните глави преку оваа срамна аболиција, која што лицето Ѓорѓе Иванов им ја поклони, сакајќи со тоа да фрлат магла врз сите оние случувања, врз сите оние проблеми кои што се случуваат кај нас. Бидејќи, ние денеска сме ден после прославувањето над денот од победата над фашизмот, а за жал, се уште во Република Македонија се бориме против домашниот фашизм. Страшно нешто. Зошто? Бидејќи сите оние мерки кои до сега се применувани во овие 10 години, кои што многумина од нас сме ги искусили и на своја кожа, не ни дозволиле да мислиме поинаку. Ниту пак да престанеме во нашата борба. Зошто? Бидејќи Македонија заслужува подобро. Заслужува и подобри луѓе, и подобра влада, и подобар парламент. Меѓутоа, не заслужува криминални избори на 5 јуни. Без друго, овие избори не треба и нема да се одржат, не затоа што некој сака или неќе, или некој со сила сака да оди на тие избори, бидејќи едноставно во Македонија во овој момент, за жал, не владее правото. Се до овој момент, додека во Република Македонија не се врати на власт правото, а потоа политичките партии, се до тогаш не можеме да рачунаме дека ќе имаме кредибилни избори. Во овој момент, од моментот на пржинскиот договор, направени се известни поместувања. Меѓутоа, тие поместувања не се доволни и, за жал, не го зголемија капацитетот на институциите на државата да може да организира такви кредибилни избори. Заради тоа, во овај иден период, слушнавме, затоа сме тука и сите денес и дојдени различити мислења. Еве, јас ќе го кажам мислењето на Демократскиот сојуз на власите од Македонија. Не сме за брзи, би рекол релативно брзи есенски избори, во кои што, гледајќи сите обструкции кои што досега се случуваа, чисто се сомневаме дека би можело да се завршат сите обврски, барем од пржинскиот договор, сме за едни пролетни избори, за една нова македонска пролет, која што ќе биде трипла, бидејќи не само локални, не само парламентарни, на Македонија и се необходни и нови председателски избори, бидејќи лице кое вели дека е председател, а се огрешил во законите на државата, се огрешил во уставот на државата, повеќе не може да биде и легитимен председател. Сабајлето доаѓајќи од Битола наваму, ви носам поздрав и од невладиниот сектор, меѓутоа исто така имаме едно задоволство во нивно име,
да ја промовирам она што веќе го знаете, единица мерка за корупција и криминал во Република Македонија, една Владимирка, која што дава точно слика на аболицијата и сет онај криминал кој што е извршен. Затоа, 5. јуни избори нема да има. Благодарам. Почитувани дами и господа, Јове Кекеновска еден од основачите на Фродем. Кога пред десетина дена Фродем на пресконференција укажуваше дека се водат конспиративни преговори помеѓу четирите големи партии, сите мислеа дека се работи за уште еден спин. Денес, кога слушаме дека тие преговори се веќе при крај и дека може би овие два дена ќе го видиме и ефектот од сето тоа, јас морам да ви кажам дека станувам песимист дека ваквите и слични дебати се повеќе од јалови. Меѓутоа, ако не повеќе, барем нека остане запишено кажаното, па нека учат идните генерации од нашите грешки, односно како не треба политички да се действува. Ставот на Фродем и партнерите од неодамна формираната коалиција за промени и правда е мощен, дециден и јасен. Сегашниот дел од преговарачите немаат капацитет, а уште помалку кредибилитет да ја надминат кризата. Со веќе видената и позната формула 2+2+1, тоа е формулата која што е употребена во рамковниот договор и овој пат е исто употребена, за жал, овој пат не ги даде очекуваните резултати. Скоро една година од подпишувањето на договорот од Пржино и неговиот анекс, односно протоколот, ситуацијата е уште полоша. Наместо Пржино да биде чин на политичко отрезнување на политичките лидери, меѓутоа истовремено и да се охрабра да понесат одговорноста, да се изнајдат системски решенија за демократска просперитетна Република Македонија, ние на некој начин станавме сведоци на едно бесплодно политичко тактизирање, купување на време, а со дополнително со незаконската, односно ништовна аболиција, имаме дополнителна поделба на граѓаните и невидена, би рекол, една тензична состојба, која што е на прагот на братоубиствена војна, за жал, и се тоа во обид за спас на собствената кожа, за спас на предвидливата иднина на дело тие политичари. Во меѓувреме, оваа политичка криза, која што пред се беше морална криза, бидејќи таа морална криза подолго време обстојува во Република Македонија, метастазира и на другите полиња, па видовме дека стана правна, уставна, социјална, економска, па за жал дури и безбедносна криза. И оттука, она што предходно го кажав за делот преговарачите, жалам што не собраа храброст, или ако не е доцна, иако сум песимист дека е доцна, ќе морат да поведат сметка да во тие преговори биде внесен и уште еден, петти елемент, како еден баланс. Зошто го велам ова? Овој петти елемент треба да ги представува представниците на граѓанските здруженија, експертите, помалите политички партии и фракциите, односно, би рекол, оние борци за внатрепартиска демократија. И само на тој начин чинам дека ќе ги отрезниме политичките лидери, меѓутоа и меѓународната заедница, повторно да не ја употребуваме оваа иста формула која што не ги даде резултатите. Второ, исто така сум на ставот дека избори не треба да се одржат, меѓутоа во тој период додека не се создадат услови, не може оваа или некоја слична влада на ваков начин да функционира и понатаму, и затоа е потребна експертска влада со мандат од најмалку 9 до 12 месеци, каде министрите ќе бидат докажени експерти и така натаму и така натаму. Што треба да направи таквата власт во тој период? Прво и основно мора да направи демократска консолидација. И покрај непрецизноста на овој термин, сепак демократската консолидација подразбира прво комплексна институционализација и владење на правото, доследно почитување на началото на поделба власта и така натаму, сите овие останати јас ќе ги дадам во писмени забелешки. Периодот до предвремените избори сигурно дека треба да се искористи за максимално спроведување на договореното од извештајот од Прибе, меѓутоа и од договореното од Пржина. Да не заборавиме, департизација на државата не може да се изврши без демонополизација на парламентарните партии.
И во таа смисла ние во тој период мораме да се навратиме повторно на отворените листи, мораме да се навратиме повторно на намалување на бројот на изборни единици, на професионализација на Државната изборна комисија. Само на тој начин поуспешно ние ќе се справиме со ова најголемо зло. И за последно да не заборавиме, согласно поглавјето 23 и 24 од преговорите од програмата за престанување за пристапување кон ЕУ, наметнува и барање за пристапување кон промена на уставот, па ако сакате еден нов подготовка на нов устав, и со овие промени треба да бидат офатени во прв ред пред се оние основни институции на државата во системот на поделба на власта, односно децидно да бидат забележени кочниците и рамнотежите помеѓу трите типа на власт. Благодарам на вниманието.